Македонското здравство како хорор филм. Распаднати амбуланти и болници, умираат родилки и деца, стари и дотрајани возила на брза помош, кои не можат секаде да стигнат, зашто ги нема доволно, а и оние кои ги има, често се расипуваат. Не достигаат лекови. За термини се чека со месеци, а медицинскиот кадар, кој се образувал тука, масовно си заминува од Македонија. Нема никакви инвестиции. На глава ни висат милионски оштети за нереализирани проекти, како оној за клиничкиот центар. Сомнителни набавки, тендери, корупција, обиди за приватизација. Одговорност нема од никој за ништо. Власта цел мандат ветуваше Европска здравство со нов клинички центар, нов паркинг на скопските клиники, бесплатно лекување, ефикасен систем за закажување, три пати повеќе специализации, проширување на позитивната листа на лекови, еднаков пристап до квалитетни здравствени услуги. Поред сегашното одвивање на работите за негде година до година и пол, мислам дека ќе може да почнеме со проектирање, а после тоа со почеток на градбата. Јас верувам дека негде за период од 5-6 години ние може да имаме модерен, соодветен, нов клинички центар во кој што сите граѓани на Република Македонија ќе добијат квалитетна здравствена услуга. Кога душим се еде ќеверија, еде популата, приоритет номер 1 е кан форми вендимин пар ndërtim të një qendër klinike universitare me gjitha standardet e nevojshme për funksionim. Nga që kako përvo, ke bide haosut, sovraqajnë të haos në klinički centar dhe goreshim. Nga që se konsultirame so site instituci, so site za segnati strani i mislime vo najmožen brz rok тоа да го решиме. Но од ова ништо, нов клинички центар нема. Сообраќајниот хаос пред клиниките се уште секојдневие. Позитивната листа на лекови скоро 10 години не е ревидирана, а далеку сме и од еднаков пристап до квалитетни здравствени услуги. На функцијата министер за здравство. Најдолго во изминатите години се задржа Венко Филипче. 5 години го водеше ресорот, а неговиот мандат беше проследен со бројни скандали. Најголемиот во историјата на здравството, скандалот на клиниката за онкологија, во кој вработени крадале терапија од болни со рак и ја препродавале. Јавноста бара одговорност и од докторите, но и од екс-министерот Венко Филипче. Поставивте прашање во кое што сметам дека одговорот го давате. Јас сум дал предлог като системот да се воведе. Ако сум дал предлог, тогаш ќе сум го имплементирал. Заради тоа што сум бил министер после тоа, значи апсолутно не сум бил запознаен со ништо на клиниката за онкологија до тогаш. Во низата афери се споменуваше името на Венко Филипч, особено за време на ковид-пандемијата. Се поврзува со лошото менаджирање на ковид-центрите и трагедијата во Тетовската болница, во која животите ги загубија 14 луѓе. Вината јавноста ја лоцираше кај него и за доцнењето на ковид-вакцините. Во меѓувреме, пациентите со ретки болести се соочуваа со сериозни проблеми и го кренаа својот глас против здравствените власти. Долг период имаше недостиг на терапија за болните од цистична фиброза. Изминатите месеци протестираа лицата со диабетес. Тие бараа да добијат средства за мерење и контрола на болеста, како глукомери и ленти, кои недостигаат константно. И не само пациентите се соочуваат со проблеми, и докторите наидуваат на сопки во собствената држава каде се образувале. Заминувањето на здравствени работници од Македонија е се помасовно и е загрижувачко. Главна причина за напуштањето на македонското јавно здравство се ниските плати и мизерните услови за работа.